после онаа децентрализација што ни се случи, значи, единствено нешто што општина, во рамките на општина Куманово, во нејзини граници, природна убавина нема друга. Значи, пред се оваа презентација тоа сакаше да го каже, дека сепак размислуваме за таков вид на алтернативен туризам. И сега, значи, ова е почетна фаза, каде што сакаме да нагласиме дека постои ваква средина, ваков локалитет, а не е искористен и вака див и недопрен од страна на човекот, е голем и добар потенцијал за да се размислува во правец на тоа да биде прв и единствен центар за екстремни спортови на Балкан. Затоа што мислам дека нема, истражувањата покажаа дека е добар потенцијал, на пример за параглајдерство, маунт клајминг, значи, планински велосипедизам, крос патеки, но тоа ќе биде, значи, некоја следна фаза, односно паралелна фаза на ова, каде што сакаме да ги заштитиме оние природни убавини, археолошки локалитети, за да не се нарушат од страна на туристите или на луѓе кои сакаат, кои се љубопитни, кои сакаат да видат. Тоа би било едно дообјаснување на оваа презентација.